encore un peu de mon temps, les nuits. Ова е тој период од годината кога сите мислат на едно исто место и сите сакаат да се там, дома. Дома за празниците. Поминавте илјадници километри за да бидете заедно со најблиските. Вие најдобро знаете што е најважно. De mon temps, les nuits sont douces à l'abri du vent sur mon